Министерство за енергетика, рударство и минерални суровини, Министерство за спорт, поделба на Министерството за труд и социјална политика, ресорот туризам од Министерството за економија оди во Министерството за култура. Реорганизацијата на институциите што ја планира ВМРО ДПМН откако ќе се формира новото мнозинство предвидува досегашната Агенција за млади и спорт да биде трансформирана во ново министерство, а секторот за млади да влезе во реконструираното за социјална политика, демографија и млади. Ресорот труд пак од досегашното Министерство за труд и социјала влегува во Министерството за економија. Се планира и Министерството за информатичко општество и администрација да стане за дигитална трансформација. Така ќе имало поголема транспарентност и отчетност пред граѓаните, но и подобри услуги. Според аналитичарите, оваа реорганизација во комбинација со конкретни реформски мерки се очекува да гарантира подобра функционалност на институциите. Ова промена која сега се прави е прашање на подолга анализа и прашање на тековните промени кои едно општество ги доживува. Со оглед на победничката партија на претходните избори, нели, на актуелните на ВМРО ДПМН е дел од нивната програма и претпоставувам дека цело билдање на коалициски капацитети, стигање до токму тие 2/3 или 80 пратеници е со цел на тоа да покрај одредени аспекти сигурност и стабилност на владата се има и можност да се реализира токму овие промени кои ќе бидат дел од програмата. Упатените се децидни. Министерство за енергетика е нужно, ако сакаме да ги следиме светските трендови за енергетска независност и вложување во обновливи извори на енергија, бидејќи тоа е иднината на овој сектор. Ќе се вложуваат знатно средства за инвестициски, ќе се градат нови објекти, дека ќе треба да се вложуваат средства во мерките за енергетска ефикасност, што е како една системско барање на ниво на Европската заедница, а и тоа е еден од најдобрите мерки со кои што се постигнува најдобар енергетски ресурс, би рекол за Македонија, мерките за енергетика. Очекувам да го направи ова министерство, бидејќи и најавено беше, го поздравувам, го посакувам, прижелкувам. За овие планови на ВМРО ДПМН ќе им биде потребно двотретинско мнозинство во парламентот. Дополнителниот заменик министер за информатичко општество Стефан Андоновски претходно порача дека очекува поддршка од сите политички партии, бидејќи станувало збор за национален проект, а не проект на една партија. Прв закон кој што треба да се менува и двотретински закон е Законот за организација и работа на органите на државната управа. И јас кажувам дека тоа треба да биде национален проект, не може да биде само проект на една политичка партија. И заради тоа, начинот на кој што ќе се подготвува законот и ќе се носи во собранието нема да биде едностран. Секако ние како предлагачи, како идејни творци на овие министерства и затоа што произлегуваат од нашата програма, можеме да подготвиме определен драфт, определен нацрт. Во моментов има 16 министерства, а со планот на ВМРО ДПМН оваа бројка ќе се зголеми на 18. Од друга страна, партијата на Христијан Мицкоски има план за намалување на бројот на пратеници во собранието од 120 на 90.